Добро ви вечер и добре дојдовте. Вечерва ве очекува излекување што може да донесе животна пресвртница за некого од вас. Во игра е премија во износ од над 1 280 000 евра. Можеме да започнеме со излекувањето откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас. Добре ни дојдовте. Господја Билјана вечерва е претседател. Дали можеме да започнеме, Билјана? Дали е направена она потребна проверка? Да, Маријана, ти благодарам. Сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да започнеме и секако да упатиме многу среќа до сите играчи на Лото и на Џокер. Така, сите со нетрпение очекуваме да видиме кои ќе бидат вечерва оние среќни лото броеви што ќе ни донесат истите. Секако се надеваме на најдоброто, тоа е освојувањето на нашата премија. Но ајде да започнеме со ред. Знаеме што следува, така? Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 18-то коло е 5 704 500 денари. Има одиграно 190 150 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 852 250 денари и фондот за седумка над 78 700 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Играчи, со среќа, да видиме кој ќе биде вечерва првиот лото број. Ова наше 18-то коло по ред за 2026 година го започнуваме со бројот 10. Заокружете го бројот 10. Продолжуваме со извлекувањето на вториот лото број, а тоа е бројот 1. Го извлековме бројот 1. 10 и 1, сега за сега. Продолжуваме со извлекувањето на третиот вечерашен број. Следниот број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. Потсетувам, нашата седумка изнесува 1 280 000 евра. Го имаме и четвртиот број, тоа е бројот 4. Заокружете го бројот 4. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 300 денари изнесува оваа добивка. Ајде, одиме понатаму. Минатото коло ни донесе црвено топче, имавме двојна радост, дупли суми на добивки. Да видиме што ќе ни донесе вечерва ова наше најново лото извлекување. Следниот извлечен број е бројот 5. Заокружете го бројот 5. Овој број ни донесе 22 петки сега за сега, многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број, а тоа е бројот 2. Го извлековме бројот 2. Четири шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. На четири места се чека само еден број за седумка. Последниот извлечен број е бројот 11. Го извлековме бројот 11. Има седумка. Вечерва, драги мои, имаме добитник на нашата фамозна лото премија. Ух, 15 шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 10, 1, 8, 4, 5, 2 и 11. Добитната комбинација гласи вака: 1, 2, 4, 5, 8, 10 и 11. Честитки до среќниот добитник кој што си освои 1 280 000 евра. Најголемата премија во историјата на Лото 7, а среќната лото картичка е уплатена во Браво Нуц во Кавадарци. Среќно продажно место. Поздрав до Кавадарци, поздрав до нашиот среќен добитник кој што си освои 78 522 512 денари, односно 1 280 000 евра. Како ова звучи, а? Честитки до среќниот добитник од срце, од мене, од целата екипа на Државна лотарија, нормално и од, еве, од претседателката на вечерашната комисија и членовите исто така. Уште еднашка сакам само да ги поздравам сите, сите, сите верни играчи на играта на среќа Лото 7 и уште еднаш да упатиме големи честитки до среќниот добитник на нашата фамозна седумка. 29-тиот Лото милионер си освои 1 280 000 евра. Честитам. Можеме да го провериме и неофицијалниот извештај уште еднаш? Така. Една седумка со вредност од 78 522 512 денари. Со шест погодоци имаме 15 добивки со вредност од 31 707 денари. Со пет погодоци имаме 424 добивки со вредност од 748 денари и со четири погодоци 4223 добивки со утешна вредност од 300 денари. А во следното коло, драги мои, нашата седумка ќе изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Ова наше најново лото издание ни го донесе и 29-тиот лото милионер кој што си освои фантастична сума вредна 1 280 000 евра. Што сѐ може да се направи со оваа сума? Останува, ете, да види како, на каков начин, нели, ќе си ја потроши оваа фамозна добивка нашиот среќен добитник. Јас се надевам дека ќе сака да ја сподели среќната вест со целата македонска јавност и дека, ете, ќе можеме да дознаеме каде замина среќата, односно во чии раце замина оваа фамозна лото премија. Честитки уште еднаш до среќниот добитник, а ние можеме да продолжиме со сето она што следува во рамки на ова вечерашно лото издание. Сакам само да споделам со вас веста од megawin.mk. Знаете дека и на megawin.mk можете да си освоите супер сума. Во прашање е џекпот во висина од над 12 милиони денари. Нашиот Juicy Cash џекпот достигна вредност од над 12 милиони 400 илјади денари. Доколку сакате да ја освоите оваа сума, кликнете веднаш на megawin.mk. А сега во продолжение можеме и да ја проследиме анкетата која што е спроведена во Делчево, па ќе продолжиме со нашата втора игра Џокер. Среќната палета на игри и добивки на Државна лотарија ја дополнуваат и инстант лозовите. Пресврт е можен доколку играте, бидејќи порано или подоцна Државна лотарија среќата ќе ја паркира и во вашиот дом. А што би направиле доколку освоите голема добивка од инстант лозови на Државна лотарија? Па на децата ќе поделим. Ако се по странство, не се тука. А, би куќа и кола, нешто тоа да си обезбеди животот, е, тоа. Една убава кола. Ништо друго. И на децата ќе поделам и толку. Па ќе дам на децата. И? Нека си купат нешто. Па за по дома ќе си купиме и во куќата нешто ќе оправиме дома. И на децата ќе купиме нешто. Играј одговорно, игрите на среќа не се наменети за лица под 18 години. Ете, поздрав до нашите верни играчи од Делчево. Играјте одговорно, не заборавајте, нашата седумка во следното коло ќе изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Доколку нешто пропуштивте, уште еднаш да ви кажам дека вечерва го имавме новиот лото милионер кој што си освои 1 280 000 евра. Честитки до среќниот добитник. Честитаме од срце, од целата екипа на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. Е, сега, драги мои, стигнавме до нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Така, можеме да се информираме и како играла Македонија. Вкупната уплата изнесува 689.190 денари. Фондот на добивки е 344.595 денари и премијата вечерва на Џокерот е над 1 494 000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова е нашата џокер комбинација. За почеток запишете го бројот 4. Потоа бројот 8. Третиот број е бројот 4. Запишете 0. Уште една 0. И како за крај запишете го бројот 9. 484009. 484009. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. Можеме да го проследиме неофицијалниот извештај. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 15.335 денари. Со три погодоци имаме 50 добивки со вредност од 920 денари. Со два погодока имаме 446 добивки со вредност од 103 денари и со еден погодок 3819 добивки со утрешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 540 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. Честитки до новиот лото милионер, 29-тиот лото милионер кој што си освои фантастична добивка вредна 1 280 000 евра. Честитам и на останатите добитници кои што ете си освоија добивка во рамки на нашето извлекување на лото и на џокер. На самиот крај уште едно потсетување на извлечените броеви. Вие не заборавајте дека во следното коло нашата седумка ќе изнесува 10 милиони динари, сума гарантирана од Државна лотарија, додека џокер премијата ќе изнесува над 1 500 000 денари. Така што отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија, уплатете ги своите седум среќни броеви, а секако тоа можете да го сторите и онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Имајте убава вечер, се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Чао, чао!